Да, документи. Не се плаши бе, врзан сум. Еј, шо си ти духовит, ај излези малку, да те видам јако, излези малку, дој. Дај вамо документите. Дај вамо документите. А, друже, да те видам ја тебе, кој си ти сега овде? Шо се лутиш бе ти, па малку да се нашалиме, шо е? Не се љутам ја ич, не се љутам бе ти. Да не ја грешиш нешто? Абе, види. Видов дека знакче доле 60 ограничење. Кај има знаци? Има знаци какви сакаш, има. Имаш на 50 метри. Имаш еден забрането десно, затоа одавде фатив јас. Па, добро, забрането десно, тамо пише 60, а ти возиш 90. Абе, 90, оти на Плино, на му проспективе читав на 90 најмалку трошит. А имат со рибиве, бе, треба да ги иставам мреживе, да ги онадам, сакаш. Ти ги мрежите, рибите, изгледа многу ти се гладни, а ова што трошит најмалце на 90, изгледа највише троши на 90, друже. Затоа што на секој 10 километри од прекорачење, по 1000 денара е казна. Така да 3000 денара ти е казна сега. Ша ти правам, а си платиш. Ама бе, друже, да не се љутиш, ова што ти реков, оти нека сам, не. Не, не се љутам ја, бе, радарот си мери, што нема тука пропис, си е пропис, што да се љутам. А тоа што си духовит, тоа си башка твој проблем. Не, не, стварно сум духовит, бе, знаеш, сите ми веле тоа. Многу духовит. Ајде си платиш 3000 денара, ништо, иначе мене ли најде ти? Слушај. И што? Што? Јас се познавам со началникот твој. Јас знам, овие шо убави џамаданчиња што ви ги зеде, тој со мене беше, мислам, кога ги зимаше. Многу убави, стварно. Слушај, од сабајле ти си шести. Знаеш колку се познаваат со началникот? Сите што прават прекршок се познаваат со началникот. Ајде си платиш, ама, не документи, абе, ништо. Прашај го ти слободно. Слободно, кажи му за климето, овај рибите што ги нади тој. Абе, остај брка работа, друже. Знаеш колку души се знаат со началникот? Ајде си платиш, ни пријава, не ти ништо, готово. Ајде. Бе, многу добар пријател ми е тој мене. Многу. Многу добри пријатели сме. Мислам, ај јави му се бе да видам баш дали ти е пријател. Ај ѕвони му. Се јавам, бе, дали имаш број? Ајде, ај баш да видам. И дај ми го мене, ја да го чујам. Ти кој ќе му идиш со кого ти имаш, ќе ти кажи тој, ти не знаеш какви пријатели сме ние. Ајде, добро. Е, пријатели, знаеш колку има началникот? Ајде. Не е достапен, чекај уште еднаш да видам. Абе, многу добри, зашто не ми веруваш вака, не? Абе, како не ти верувам, само ти јави му се и дај ми го. Јас не су ојле, дојле. Не ти верувам што си, од сабајле ти си 20-ти. Све пријатели. Ево, не е достапен. Ама зашто не ми веруваш, бе? Стварно мислам. Ти верувам се, слушај, дечко. Ви се вака. Помош од пријател искористи. Значи, недостапен, така. Публика нема. Гледаш од страна некој, никој нема, никој не гледа ништо. Ја мислам дека едина варијанта што ти останува е 50-50.